Која го мамна? Не знам на брзина, буду. Која? Кажете ми, која кола го мамна? Човекот. Оваа ли беше кола или оваа беше кола? И у двете се мамна? У двете. А кај се луѓето, кај се шофирите? Абе не знам, се ги спада и 20 секунди. Абе нагоре отидо. Колега, дојте му. Трака заставете. Ова кола не возам. А он која кола? А може е таа, не знам. Собра кенарите ми. Не возам ја човек, дали добра, ќе имате ли? Колега, а ти па што? Дојте наака. Зашто трчиш по човек? Кој ќе се ли? Плаши човек. Извини малце. Која кола ти удри прво? Која кола? Кола. Овој сам. Ајде он се удри, он ова кола и у таа се. Он ли возиш? Не возам ја бе. Ти возиш. Не, не, извините. Колата прво не е моја. Ево моја кола горе. Човеков е удрен. Не знај човек. Измери го растојањето. Немој, чекај, дека дојде при себе. Чекај, нема проблем. Вие ли возавте? Не возам бе, дали ме разбирате? Што кажаш сега? Вие дали разбирате македонски? Мојата кола еве кај паркирана. Дојди ќе. Видете малце поучти по културни, нема така. Ама вие така се понашате, молите. Сидете тука. Не бегам ја. Нема бегање тука седете. Кажете ми ви кажам. Каде што ви кажам? Кажете ми кој кога прв мамна? Дали оваа кола го мамна прво човекот, па после беше таа? Убаво, послушајте ме. Човекот овај да, да. Од таму идеше не знам кај да оди се удрува кола и после ги на таа. И во таа. И таа. Двете го мамна. И у двете коли. Овој човеков дека што тој ли возеше, ја возеше таа кола, знаете ли? Не знам човекот, него видов избега и 20-та. Од кај да видам? Ја по човекот стегнав да видам што се деши. Лисици да земеш да му ставиш на човекот. Ама срамот ово што го правиш. Чека бе, мене не ми кажува, ја не сум шофер. Ама вие го знаете шоферот, вие сте... Не, слушај бе, послушај ме, убаво. Не, да е уиджајна. Добре, бе, не ми сајте од... Мора тоа, прописи. Абе, не бегам нигде, еве, не мора... Шефот мора тоа да направите, лисици мора. Ова е чисто процедура само. Процедура, абе... Абе, мора се направи. Абе, не сај бе. Знам, ја го познам. Шефот ќе ми дојде, ми вика не, шефот. Добро бе, не викај. Ние сме тука, види што се случи, човек пред нас. Ама бегам ли ја? Не е битно, не сум ни шофер, само рекај. Кој возеше? Човеков ли ја возеше? Абе, не возам ја. Еве мојата кола. Кај сообраќај, кај ќе возиш? Мојата кола само. Кај ќе возиш? Возачката. Мојата кола. Ова не е твоја кола. Не бе, човек, не ме разбирате вие. Ја имам Форд. Па човекот вика дека вас ве види. Абе, ништо не знае човекот, он е збунет човек. Колега, срамот. Дали ме сваќаш ли? Не е моја колата. Дојте на ок. Трши, колега. Дај... Седнете овде кај. Седнете. Он вика дека. Срамот е тоа вие што... Еви он вика дека. И он потврди. Дали возам бе? Бати ми тоа. Да видов. Срамот е тоа што го направиш. Абе не возам ја бе чу. Срамот е вие сте познати ли што треба да бидете покумани. Зашто лажеш? Абе не ме правите ненормално. Еве доаѓаат колегите. Абе нека дојде кој сака кога не сум ја. Не сум возел. Ни не е моја колата. Апсолутно. Се движете во правец? Вамо. Према излез, така? Да. Од каде излез се човекот што гудри се? Човекот вака се. Од која страна? Нацртете. Тука која паѓа? Нацртете вие. Објаснете, да ви објаснам. Човекот излезе од тука и сега се збуни од оваа кола и од оваа. Значи од тука. Е, вака и се закачи на оваа кола. И од таа оваа кола, друга. Значи овака. Значи го мамна и другата и таа и таа. Така? Кажете ми. Чоа? Еден плюс четири. Што следи? Што треба? Што следи? Математичка задача. Што следи? Еден плюс четири, пет. Што следи? Седум. Што е? Три. А, носите на очари? Три пута четири. Значи носите на очари? Не. Не можеш да видиш на метро и пол. А вие возите... Гледам, три пута четири ли пишува? Да. Е, сега ти не гледаш. Со математика сум слаб. Ало. Ти не гледаш. И ако носиш ноќари, стави ноќари.
кога се вози, ноќари треба... Не возам ја, бе, човече. Човече, ти не гледаш на метро. Ти не си видел ништо, бре. Ништо, ништо врат не сте го видели, не го знаеш. Ти не гледаш, кој е ово, што е ово, што е ово? Па како не сте го видели? Тројка, бе, тројка. Ова е никаква диоптрија. 80 годишен човек не треба диоптрија за ова величина. Огромна бројка. Ајде да видиме сега. Го гледате ли тоа? 1 плюс 128. Колко е? 1 плюс 128, 129. Идем. Ајде, што би требало да биде ова? Точки, точки, точки. Кажете на така што е. Што би требало да биде ова? Два збора. Брзо, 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 кажа. Брзо. Мисли, 300 на сад. 300 на сад мозга. Ајде. Браво, браво. Браво, супер. Македонија, Истанбул, Бугарија. Браво, браво. Мамо, кај се? Ето, да. Мамо, да нова. Ајди, мамо. И вам. Ајди, вам дојди тамо. Дај сакафон.